При крај контролата од страна на УЈП во Штипската фабрика за чевли Бргала, утврдени се голем број на неправилности од енормни размери, што се несвојствени за добро работење на кој било даночен обврзник, рече денеска директорката на Управата за јавни приходи Сања Лукаревска. Ке имаме голем наот и можам да кажам дека состојбата таму од даночното работење, од сметководственото работење е навистина многу лоша. Лукаревска потенцираше дека за одредени злоупотреби што се случувале во фабриката, тие постојано добивале информации од здруженија кои се борат за работничките права, но и од самите вработени. Не само што сме утврдиле контрола по основ на персонален данок на доход и за неисплатените плати, туку се направени контроли и по основ на данокот на добивка, данокот на додадена вредност и со тоа што соодветно, бидејќи веќе сме при крај со контролата, ќе испоставиме и решенија кај даночниот обврзник. Голготата во Штипската фабрика за чевли Бргала се провлекува неколку години. Работниците се жалеа дека им исплатена плата од само 2 денари, а пред неколку дена беа поделени стотина отказни решенија, за кои ССМ најави и пријава до јавното обвинителство.